plaši se da ljubiš bližnji, spremi se, moj čeda, s tevo ljubov rodeni. Sine moj, sine moj, ja statko nebesen sum tvoj. Sine moj, sine moj, ja statko nebesen sum tvoj. Da čekoriš vo ljubov ta, da ljubiš kako Isusa, da prostuvaš i ne osuduvaš. Sine moj, sine moj, ja statko nebesen sum tvoj. Sine moj, sine moj, ja statko nebesen sum tvoj. Krv ta tvoja se proleja na krstot, zavet ostavi, obleči se. Mir vam, mir vam, tatko moj, zboruvaj deneska niz mene, neka sekoje slovo bide ispolneto so tvojot duh, neka bide dvostar meč koji će gi seče site barijeri, site tvrdini što gi napravil satanata vo čovečkiot um, da ne možat da razberat što znači čovečka volja, što znači Božja volja, što znači telesen princip, se ono što je čovečko, što znači Božiot princip. Во театарот, например, ние го имаме тоа во уметноста, во духовната, бидејќи театарот бил обреден, обредна категорија. Хиерос гамос го нарекува современата наука. Театарска, свет брак, небесен отец, небесен татко. Значи тие знаеле, старите македонци во антиката знаеле за небесен татко. Македонската народна култура е преполна со соодносот на човекот и Бог. Значи небесен татко оплодува земна мајка. И се раѓа Богот човек, жрец, актер, шаушпилер, скедец, хомрак, херец, актер, голум, глумец, гол ум, соголен ум, односно празен ум во кој треба не јас што сакам, како што вели Исус, Отецот небесен да зборува низ него. Го имаме тоа во бронзениот, во неолитскиот кокински театар, го имаме тоа во Дионисовиот театар. Инако античкиот македонски театар се бави со односот на човекот и Бог. Постојано се бави со тоа, со тоа се бави Шекспир, Достоевски, големите драмски автори, Молиер. Знаете, ние зборуваме за духовната страна. Духовната страна на уметност и на човекот. Значи, човекот излегува од Бог и самиот себе се обожува. Таката имаме една приказна во театарската наука во наводници, дека некој теспи се качил на колата и почнал да создава театар. Мислам, вие така го, како да кажеме, му давате една проста состојба. Човек не може ништо да измисли. Знаете, ние зборуваме за духовниот принцип, затоа е ова Евангелие по Јован битно. На почетокот беше Словото. Од каде доаѓа Словото е битен момент. Дали Словото можете да го добрете? Дали гласовите можете да ги материализирате? Само кога ќе се овоплотат, тука е пишано и Словото стана тело. Тело. И се всели во нас. Како што Исус се всели и стана тело. Полно со благодат и вистина. Ние зборуваме за една духовна страна. Значи тоа што е од Бог. Во Коринтијаните апостол Павле вели тело духовно и тело телесно, односно тело физичко и тело духовно.
Сите вие знаете дека еден ден ова ваше тело ќе го оставите во земја, човекот е од земја и во земја ќе се врати. Дека овде сме привремено. Тука е пишано во Откровение, сатаната е фрлен на земјата. И знае дека има малку време. Малку време својата нелюбов себе љубие, да ја претвори во љубов, да го избере Исуса. Значи, како беше оној стих, беше вистинска светлина, која го осветлува секој човек, што доаѓа во светот. Од каде доаѓаме ние на светот, тоа е добро прашање. Со тоа се бави духовниот театарски код. Денес имаме театар, уметност, луѓето себе се обажуваат, тие сакаат да бидат на другите. Исус дојде да биде слуга, тоа е Божиот принцип, да им служи на сите. И не зборуваше од себе. Голум не зборуваше од себе, туку од оне што го прати. На третиот ден Јован, втора глава Евангелие, имаше свадба. Ти свадба е, ние сме повикани на свадба. Исус е свадба, црквата се е невестата. Како слика. Бо Кана или Хана Галилејска и мајка му на Исуса беше таму. Бевме таму со една група, изборувавме на јазици. Пред извесен период и луѓето што беа таму, арапите, реко, од каде знаете староперсиски. На свадбата беа поканети Исус и неговите ученици. Сите сте поканети на свадбата, само дали имате соодветно дело, дали духовното тело ви разбудено, дали се храните со храната што Исус ја има. Јас имам храна, вели тој, што вие не ја знаете. Што не ја знаете, мојата храна, неговата храна е да исполнува волјата на оној што го пратил. Значи, така се храните духовно, ако ја исполнувате волјата на Таткото Небесен, драй патер во античка Македонија. И тие знаеле, античката драматургија се бави со театарот, се бави со односот на човекот и Бог. Хиерос гамос, значи театар, место за гледање во кое вие се гледате и на крај вие ќе бидете глумецот кој ќе се представи. Како што во рускиот јазик, после вавилонското мешање на јазиците, се вели човек кој починува, кој замина, кој умре. Представил се. Без сте поканети Исус и неговите ученици, вие сте поканети на свадбата, а кога приврши виното, та зборува за принцип на претворање на вода во вино. Ја имаме таа митска приказна дури и кај Дионис предходно, како пророчка уметност. Уметникот доаѓа, добива нешто, но славата е на Бог. Славата е на Таткото Небесен. Ако вие сам, јас не ја барам својата слава, вели Исус, ако вие сам себе се обожувате, вие доаѓате во човечки принцип, ќе изгубите силата и ќе разберете дека силата, славата и царството се негови. Дека вие сте создадени. Вие немате сила сами од себе. Ако влезете во законот на љубовта, љубовта го исполнува законот, тогаш добивате сила. На сите што го примија, се вели во Евангелие по Јован, им даде сила. Сила. Царството Божие се освојува на сила. Кога приврши виното, му рече мајка му, еве мајка му на Исуса, немаат вино. Вино, знаете, крвта Исусова. Леп и вино. Тоа е слика. Немаат вино. Виното е во Исус. Викате, во виното е вистината. Не, во Исус. Тоа е само толкување кое е станато човечко, подметнато. Немаат вино, крвта Исусова ја немаат. Кога ќе се пролее крвта, тогаш веќе ти застануваш и умира стариот човек и се крштеваш со крштевањето на Исус. Значи, ти мораш да умреш. Ти си секако мртов без дух. Но тоа не можете да го разберете. Добро е да почнете да чекорите во љубовта и како мало дете да научите да се движите. Да се движите не телесно, туку со духот. Исус рече, што бараш од мене, жено? Жено, и вели, не мајко, пазете. Уште не дошол мојот час. Зошто и вели жено, а не мајко? Прашете, молете, зошто и вели жено? Тој покажува нешто. Единородниот син, он го роди. Кој го роди? Отецот. Вие не можете никого да родите, иако физички во вас се случува. Жената ќе се спаси со раѓање деца. Да, вие помагате еден на друг. Да научите да се љубите, како Исус, како што Тој не возлюби, до крај не возбуди, не возлюби, љубов, возлюбов, возлюбување. Послушност до смрт го даде својот живот за секого од нас.
I za tebe, brate i prijatelje, što sjediš i misliš da jadem i da pijem, a videki utreke umreme. Ušte ne došao moja čas, veli Isus. Znači, seko je od nas ima svoj čas. Kovak je izbere, da li će bide praten vo banjata Siloan, kje ga izmije očite i kje progleda, kje go vidi Isus i kje služi, kje bide praten, kje raboti za carstvo to Božjo, ili kje raboti za svoja slava i potak je dojde na platata. Se što kje vi reče majke mu negovo im reče na slugite, napravite, ušte ne došao moja čas. A za vas ima jedan stih, sekogaš je godno. Секогаш е годно да сведочите. Исус им рече, напълнете ги садовите со вода. Го покажува принципот. Принципот. И тие ги наполнија догоре, па им каже, нацрпете сега и однесете му на старосватот. И тие му носат вино. Ја претвара водата во вино. Но кој ја претвара? Исус. Зошто ја претвара? Па затоа што тој не зборува од себе, туку од оне што го пратил. Тој ја извршува Божијата волја. Ги извршува писмата што ги запишал Отецот. Зар да не ја испијам чашата што ми ја дава Отецот, му вели на Петар, кога го вади ножот да го пресече, мога сечувата на слугата, кој го апси Исус. Слава ти, Господ Исусе Христе. Таму имаше 6 камени садови за вода, поставени според јудејскиот обичај за очистување, што собираа по 2-3 мери, 80-100 литри. Исус им рече, наполнете ги садовите со вода, тие ги наполнија догоре. Па им кажа, нацрпете сега и однесете му на старосватот. И му однесоа, и кога вкуси старосватот, кој е старосватот, само да се договориме, од виното што беше станало од вода. Вино што станало од вода. Тоа сте вие. Прво им треба во вода да умрете и да станете вино. Под крвта Исусова да го земете својот крст. Како Исус, да љубите, да простувате, да не осудувате, да извршите Божијата волја, да работите за Царството Божјо, да го барате Царството Божјо. И се ќе ви се придаде. Слава ти, Господе Исусе Христе. Старосвото, значи, го повика младоженецот. Кога вкуси старосвото од виното што беше станало од вода, тој не знаеше од каде. Но слугите што ја беа донеле водата знаеа, старосватот го повика младоженецот, може би сте вие младоженецот, и му рече, секој човек најнапред го изнесува доброто вино, а кога ќе се поднапијат, тогаш полошото, но ти си го чувал доброто вино досега. На едно место во Тимотеј се вели, не пи само вода, туку помалку и вино. Помалку. Помалку и вино. Некои велат, тој ги тера да пијат крвта, крв, да јадат леп, да јадат да се човекојатци. Но и, зарем не го гледате стихот, јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да исполнувам волјата на оне што ме пратил. Значи, тоа е храната. Човек не се храни само од леп, туку од секој збор што излегува. Од устата на Бога само треба да излегува, од устата на Бога. Значи, вие да дозволите низ вашата уста да излегува. Збор од устата на Бога, да научите да молчите во присуство на Бог. Не да цитирате како фарисеи, садукеи, денеска деноминацији цитираат и пак цитираат, а не умеат да љубат, осудуваат. А Исус рече, кој не е грешен, нека префрли камен на неа. Слава ти, Господи Исусе Христе. Со ова направи Исус почеток на чудата во Хана или Кана Галилејска, бевме таму, зборувавме на јазици. Некој погласно, некој потивко, да не ги соблазнат другите. И луѓето во продавницата, што продава вино, рекоа, откаде знаете староперсиски? Галилејска и ја покажа славата своја. Значи, тој прави чуда за да ја покаже чија е славата и силата. И царството е негово, не е ваше. Затоа е тој стих, лажни звезди за кои се чува дното на пеколот. За секогаш. А луѓето упорно си сакаат звезди, телесни луѓе, како Теспи со Латина, кој се качил на колата. Замислете анекдота. Или некој автор, драматур, кој умира од пиење, од болка, од болест и страдање. И кој не разбрал дека славата е негова, дека негово е Словото, дека на почетокот Словото беше во Бога. На почетокот.
На кој почеток? На почетокот на се, на представата, на овој театар, на земјава. Цел свет е театар, се се гледа. Се се наплаќа, можете вие да платите со вашето тело и душа. А немате толку многу. Или Исус да плати за вас, а вие да работите за него и да се вратите во Божјото царство на небеса, да пораснете во духовниот човек. Потоа слезе и ја покажа славата своја, учениците негови поверуваа во него. Учениците гледаа многу чуда на Исус, па сепак кога беше удрен пастирот, како што тој сами одвели, се разбегаа сите. Петар три пати се откажа. Затоа е тој стих, блажени се оние, што не видоа, поверуваа. Можеш ли да не видиш? Што значи да не видиш? Па ти не го гледаш физички. Исус, некои го гледаат од време на време. И тогаш ти се затресе, ќе ти се затресе душичката. И тогаш не можеш да бидеш повеќе истиот човек, или можеш ако заборавиш. Потоа слезе во Капернаум тој и мајка му, која ја слават одредени деноминации, во Дион, светиот град на македонците. Значи, светиот град на македонците. Не на тие другите ахајците. Има камена стела повеќе Богородица со Исус. Значи, тоа е наследство преименувано, кога цар Константин дозволил. Го вовел христијанството за државна религија, тие ги превзели старите празници, така православието и католицизмот. Ги имаат и обредни античко-македонски, старо-македонски. Адети, додека другите фарисеите и садукеите седат на престолот на Мојсе, тие зборуваат, а не извршуваат. Зборуваат, а не извршуваат. Што да извршуваат, љубов? И таму остана неколку дена во Капернаум, браќата негови, учениците негови. Се приближуваше Паска јудејска и Исус се искачи во Јерусалим. Значи, одредени датуми кои се слават се пониско ниво, луѓето да се сетат дека има Бог, да се подсетат. За вистинскиот христијанин, секој ден е Божик и велик ден. Ако тоа не е секој ден велик ден, секој ден е. Секој ден работам за Царството Божјо. Го вртам и другиот образ, ги љубам сите, им простувам на сите. Се усовршувам, трчам напред. Се уште не сум стигнал. Бидете совршени, како што јас сум совршен. Бидете свети, како што јас сум свет, вели Исус. Да се усовршувам во љубовта. Трчам напред, кон целта. Не се вртам назад. Некогаш паѓам, се сопнувам. Посебно кога луѓето не веруваат. Тоа е вториот, третиот вид на страдање. И ги затече во храмот оние што продаваа волови, овци, гулаби, менувачите на пари, како седат во храмот во Јерусалим, каде што се чуваше ковчегот на заветот, каде што беа запишани 10-те Божи заповеди, и секој што беше нечисто се допреше до ковчегот, умираше. Тој зборува за слика, а можете да го разберете и телесно. Значи, направи камшик од врвци, Исус ги избрка од храмот сите. И денеска, значи, во храмот се продаваат волови, овци, гулаби, семенуваат пари. Во кој храм? Па во тој во кој што одите, веројатно, или не одите. Ние сме храм. Нема потреба повеќе од храмови. Камени, градби и стели. Знаете, луѓето ќе се налутат. Еден ми вели, светиот дух бил во црквата. Во која црква? Во зградата. Ти си дух, седиште. Чувајте ги вашите тела и души свети, скапо сте платени. И откако направи камшик од врвци, ги избрка од храмот сите и овците и воловите. Кои се тие? Овци и волови, тоа е слика. И наменувачите им ги растури парите, ги испреварти масите. Тоа се случува и ќе се случи кога ќе дојде Исус. Повторно. И им рече на оние што продаваа гулаби. Што продаваат они? Гулабот. Гулабот е Духот Свети. Духот Свети го продаваат. Исцелувањето го продаваат. Какви гулаби продаваат? Го видов Духот како слегува од небото и застана. Тој што ќе видиш дека Духот негов како гулаб застана над него. Тој е. Ете какви гулаби продаваат. Го продаваат Духот Свети. Прелюбодействуваат. Но сете го тоа од овде, од домот на мојот отец, направивте дом за трговија. На едно место или разбойничка пештера. Трговски центар направивте. Направивте тргоинтерес.
направивте мамонов храм. Учениците пак негови тогаш се сетија дека е напишано ревноста во Стариот Завет ќе се сетат на некој стих за твојот дом. Ме изеде. Ме изеде. Кој дом? Кој дом? Јас не сум од овде. Мојот дом е на небесата. Овде сме привремено. Ако вам тоа не ви е јасно. И затоа луѓето живеат беселно, пијат, се дрогираат, прелюбодействуваат, мразат, не умеат да љубат. И тогаш храмот не е чист. А тие продаваат и понатаму гулаби по храмовите. Го продаваат Духот Свети. Што имаш ти што не си примил? Па да се фалиш, им рече. А јудејците пак одговори и му рекоа, каков знак ќе ни докажеш со каков знак? Тие бараат знак. Исус им одговори и рече, еве ви ја приказната, урнете го овој храм. Кој храм? Па тој што сте го изградиле. За три дни ќе го подигнам. Храм сте вие. Живи камења со телата ваши и душите ваши како благоугодна жртва. Живи камења во Исусовата црква. Ние сме црквата, двајца собрани во Негово име. Пазете, не во името на продавачи на гулаби, на доктринарни религии и заедници. Црквата е Исусова. Мир вам. А вие мислевте дека припаѓа на деноминација. На поделената сатанска црква, лажни евреи кои не се евреи, сатанска синагога. Урнете го овој храм и за три дни ќе го подигнам. А јудејците рекоа, зашто за три дни? Па за да има време луѓето се поспори, духот е побрз, телото е слабо. Духот е бодар. А јудејците рекоа, за да имат време да го разберат тоа, не можат наеднаш. Овој храм е граден 46 години. Тие знаат, еве ние сега славиме на факултетот за драмска уметност 50 години. Но дали научивме дека театарот и образованието е духовно? Или се занимаваме со себе љубие, со себе обожување? Само фалци. И ќе завршиме во смрт. Телото без дух е мртво. Словото убива, а духото животворува. Овој храм е граден 46 години, а ти за три дни ли ќе го подигнеш? Видете како разбира телесниот човек, ништо не разбира. Но тој говореше за храмот на своето тело. На твоето тело може да биде храм на Светиот Дух. И Исус тогаш живее во тебе. Тој секако живее во духот, мало жарче кој треба да се распланти во пламенен дух, да изгори внатре во тебе, првин се што не е од Бог. А потоа да ги осветлуваш другите. А кога воскресна од мртвите, Исус се сетија учениците негови. Ке се сетите по известен период дека за ова беше говорел и поверуваа на писмото. На писмото тоа што е запишано и на зборот. Што го беше решил Исус. Значи имаме отчитување. Тоа што го рекол и запишал и тоа што ти го зборуваш. Ако телото твое е храм, бидете светиот и јас сум свет. Ако успееш да се усовршиш во љубовта, да останеш во царскиот закон и кога беше во Ерусалим на празникот Пасха, премин, патка, Пасха, гледајќи ги чудесните знаци негови што ги правеше, поверуваа во неговото име, а потоа се разбега, кога беше утрен пастирот. Сепак, знаете, вера, што значи вера? Вера до крај, послушност. До смрт на крст. Тоа е вера. Но самиот Исус не им се доверуваше, бидејќи ги познаваше сите. Ги познаваше внатре што имаат во срцето. Не варосани гробови, а внатре темнина. Ако светлината што е во тебе е темнина, светлината што ти е дадена, бидејќи те осветлува тој, бидејќи пламен, духот е пламенче што гори, тоа те осветлува. Тоа е како едно канделце што ти сгори. И може да изгасне секој момент. Ако си во телесниот човек, затоа треба некој да се моли, двајца собрани во негово име, да се распламти, да запалиш, да го запалиш духот и да изгориш се што не е од Бог во твоето тело. И немаше потреба некој да му сведочи на човекот. На човекот.
Бидејќи самиот знаеше што има во човекот. Духот знае што има. Така имаме приемен испит. И гледат луѓето, бираат еден друг таму. Знаете кога можете да погледнете во духот што има во некого. Но како ќе му објасните на телесен човек? Телесниот човек не го разбира духовното, за него тоа е безумство. Меѓу фарисеите имаше еден човек по име Никодим. Никодим, тоа е интересна приказна, нема да трчаме. Се враќаме повторно во почетокот. Беше Словото. Дали ние можеме да разбереме дека зборовите што ги зборуваме ни се дадени од Семокниот Бог? И дека за секој лош збор, што ќе го изговорат луѓето, што ќе го помислат, можете слободно, ќе одговараат на судниот ден, тогаш вие ќе размислувате дека како ги употребувате зборовите на Исус и на Отецот. Знаете, дали ги сквернавите или продавате гулаби, волови, овци, кози? Што вели тој? Дојдете и видете каде живеам. Продаваа волови, овци и гулаби, именуваат пари, цариници. Дали сте продавачи на волови, на гулаби? Го продаваат Духот Свети. Знаете. И Словото стана тело. Имаше еден човек по име Јован, испратен од Бога. Човек, а потоа велите, јас го праќам мојот ангел. Тој му вика, дојдете и видете каде живеам, Исус. Јагнето Божјо, кое ги зеде гревовите на светот. Со што сме ние на земјата, со тоа се бави и кокинскиот неолитски театар, античкиот македонски. А луѓето се бават со себе љубие, со афирмација. Затоа тие драми што се пишувани, како например Вилијам Шекспир, кога ќе видите колку делови сцени, толкување на Библијата има, имаат сила за духовно менување и не можат да се исполнат. Бидејќи ова слово е живо и оживува. На едно место се вели да знаете што е широчина, длабочина и височина. Луѓето го цитираат, значи фарисеи, садукеи, писмознанци, првосвештеници, тие што го распна Исус. Денеска продаваат гулаби, го продаваат дух, цитираат, словото убива, а не извршуваат. Говорат, а не извршуваат. Другите пак наследиле обреди од предходните религиски системи и си тераат. Кога ќе дојде Исус, дали ќе најде љубов, вера на земјата? Да веруваш во Исус значи да поверуваш во Него. Што значи? Тие велат ве поверува, а потоа кога го удрија Исуса, го поапсија, се разбега. Што значи да веруваш? Да љубиш како Исус. Да ги љубиш сите, никого да не осудиш. Да им простиш на сите, да ја прифатиш Божијата волја, да се покаеш, прости ми, татко, погрешив пред тебе и пред Негото. И да го бараш Царството Божио, да знаеш дека горе имаш небесна, подобра татковина. Од Маврово и македонскава земја, запишана од Семокниот Бог, дојди во Македонија и помогни ми еден македонец, и јас те велам и денеска, татко мој, во името на Исус, дојди во Македонија и помогни ми. Дојди во моето срце и помогни ми. Мир вам за сите кои ќе кажете исцелување. Исусе, ме боли ова место, допрете се каде што ме боли. Им простувам на сите, никого не осудувам. Се покајувам за секој грев, се покајувам за гревовите на моите предци. Те молам, ти можеш да ми ја исцелиш болката. Дојди во моето срце и помогни ми. Амин. Те сакам, Господи Исусе Христе. На едно место Исус им вели да не сакате и вие да си заминете. А апостолите му велат, ние немаме каде да одиме. Ти ни зборуваш за живот вечен и на вистина, каде можете вие да заминете? Имате една земја, долина на сенка смртта и како сатаната, паднатиот на земјата. А има две синови човечки, тоа што вие сте, и синови Божји категории, не можете да побегнете. Еден ден ќе треба да застанете во Божиот театар,
da se predstavite pred sem ogniot Bog Isusa Hrista, vidljiv vo Isusa Hrista, i тогаш ќе видат дали имате љубов во вашето срце за сите, како Исус. Дали сте зрели, дали сте свети, да преминете во духовното царство или ви треба прочистување низ оган. Оти мојот Бог е оган што се горува. Огнот на љубовта. Љубовта никогаш не престанува. И љубовта не го помни злото. Амин. Соврши се да љубиш ближни, спреми се, мој чеда, сте во љубов родени. Сине мој, јас татко небесен сум твој. Сине мој, сине мој, јас татко небесен сум твој. Да чекориш во љубовта, да љубиш како Исуса, да простуваш и не осудуваш. Сине мој, сине мој, јас татко небесен сум твој. Сине мој, сине мој, јас татко небесен сум твој. Крвта твоја се пролеја на крстот, завет остави, облечи се.